Дека одбраната е првиот предуслов за постигнување извонредни резултати, потврди речиси неверојатниот успех на Слога 1934 од Виница, која во 10 кола од есенската полусезона во Третата фудбалска лига Југ не прими ниту еден гол. Да се постигнат 36 гола, што значи да се игра офанзивно, а притоа да не се прими ниту еден, е постигнување кое немало на овие простори без оглед на каква конкуренција станува збор. Одбраната на виничкиот третолигаш цели 900 минути остана непробојна, а голот маѓепсан за противничките фудбалери. Со такви аргументи, екипата на Слога веројатно може уште сега да се носи рамноправно со второлигашките екипи од истокот. Тоа што влеа додатен оптимизам кај навивачите на Слога, кои на дербито против Овче Поле ги исполнија трибините до последното место, е најавата дека управата на клубот нема да застане тука, туку дека уште зимоска ќе бара нови засилувања. Амбициозните планови треба да значат дека уште сега се размислува за создавање конкурентна екипа која наесен спремно ќе влезе во повисок ранг и ќе остане таму повеќе сезони. Единствено штета ќе биде тоа што од Втората лига ќе испадне Осогово, поради што ќе изостанат комшиските дерби натпревари во една иста конкуренција.